Со самото тоа што некој е бегалец и не е достапен на органите на правда, на прогон, тој само или таа потврдува дека е виновен. Ме разбирате, односно дека постои вина. Петрит, не ти личи ова на кадија те тужи, кадија те суди? Апсолутно, а премиерот не би требало да биде тој кој што утврдува обвинение или утврдува вина. Тоа треба да го прават судовите и обвинителствата и точка. Во 2018 не избега исто Груевски. Што викаше тогаш сегашниот премиер? Кога Груевски избега во Будимпешта, Мицкоски еве што велеше тогаш: „Одговорноста за начинот на движење, методите и бегството на Груевски треба да се бара во власта, поточно во Заев и во Спасовски.“ Значи, ако одиме по истата логика, јасно е како ден кој е одговорен за бегството на Груби. Премиерот Мицковски и министерот за внатрешни работи Тошковски. Па би требало, само очигледно премиерот сега ја бара вината во некој друг, а не во власта, која што тој ја предводи.